Советувалишта за откажување од пушење од 23 јуни отворени во рамките на Центарот за јавно здравје во Кочани. Истите се на ниво на Републикава и се спроведуваат во сите центри за јавно здравје. Стручниот кадар е составен од доктор и медицинска сестра, а по потреба и од психолог. Предавањата на почетокот на овој проект ќе ги посетуваат здравствените работници, кои пак потоа ќе придонесат кон одвикнување од пушење кај своите пациенти. Замислено е, според програмата, првата група која што ќе почне од 14 часот денес, ќе биде од редот на здравствените работници, како пример за одвикнување од пушење, а понатаму, значи, секој кој што е заинтересиран и кој што сака со помош од стручно лице да оди низ програмата за одвикнување на пушење, може слободно да дојде да се запише во Центар за јавно здравје, преку советувалиштето за одвикнување од пушење, кое што ќе работи во вторник и четврток од 13 до 15 часот. Од 20 август советувалиштата ќе бидат достапни за сите заинтересирани граѓани кои ќе се обратат во центрите за јавно здравје, а воедно ќе бидат воведени и посебни термини наменети за советување за откажување од пушење кај адолесцентите. Едукативните предавања ги вршат здравствените работници. Истражувањата покажуваат дека 80% од пациентите пушачи полесно би ја откажале цигарата доколку ги мотивира доктор. Фокусот ќе биде насочен кон негативните ефекти од конзумирањето цигари и штетите од тутунскиот чад за околината. После 5 години од откажување, ризикот од срцев удар е намален и е еднаков на оној на непушач.